Се изгледа не сте ме следеле баш добро. Имено јас во моето излагање кажав дека неколку години уназад во извештајот што го добиваме од Европска комисија се нагласува дека е потребна либерализација. И јас кажав да, сум за либерализација, меѓутоа не во овој момент. Не во овој момент не сме спремни, колега. Еве, ви прочитав од сабајле, три дена е расипана локомотива и не најдува за сходно државата да ја поправи оваа локомотива, а тоа е единствениот превоз во овој сообраќај. Почитуван колега, како ќе одиме во Европа со железничкиот систем кога години наназад не вложувате ништо? Ајде да ве потсетам дека само оваа година средствата од 1 милиарда и 400 милиони денари, кои што на почетокот беа предвидени во буџетот за инвестиции во железничкиот сообраќај, ги пренаменивте за плати. И Колска нема врска со овој закон кој што го денес го разгледуваме, овој закон се однесува на инфраструктура и на сообраќај. Не е момент за либерализација.